Знаете како ние Македонците, само да не ме сватите погрешно, некако Кичево си го доживуваме како еден вид на Косово во Македонија, знаете, вештачки инженеринг припоени одредени делови, села кон Кичево и мислам дека, мислам, направено е така, за жал не сме ние среќни со таа работа, тоа што реално не ја отсликува реалната слика на теренот. Во самото Кичево имате доста и наши етнички Македонци кои што живеат, но ова ме интересира. Можно ли е тоа што ги гледав бројките, Влен да во вториот круг да му помогне својот поголем коалициски партнер, кој што мора да признаеме, помогна и во Струга за Влен и во Тетово. Да. Тука може, мора изгледаме дека И во Чаир. И во Чаир. Можно ли е дел од групите кои што припаѓаат, инклинираат кон Влен во тоа, во општината Кичево да го даат својот глас за кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ? Што мислите во вториот круг? Јавно мислам дека нема. А не јавно, јас мислам дека ќе се помага кандидатот на ВМРО-ДПМНЕ.